Оваа година, поради успешната соработка, продолжуваме понатаму, верувајќи во вредностите што болницата може да ги понуди на врвниот спорт, во овој случај Кошаркарската федерација на Македонија. Свесни сме за вредноста што спортот ја има во општеството и во државата воопшто. Тоа значи дека клиничката болница Аџибадем Систина не е само ориентирана кон врвното здравство и третманот на пациентите, туку, би рекол, треба да и ќе најде можности и начин, особено преку Премиум спортскиот центар, да учествува во подготовката на нашите кошаркари овој пат, преку превентивни прегледи, преку соодветен третман, ако е тоа потребно за евентуални повреди, се со цел да дадеме свој допринос за спортот во државата. Како претседател на Кошаркарската федерација сум пресреќен, јас и целиот мој тим, што продолжува договорот со Ацибадем Систина. Болница каде што ги има најсовремените апаратури, пред се за играчите, ние како сервис, како федерацијата, како сервис нивен, обезбедивме заедно со Ацибадем Систина и мора да го поздравам мојот драг пријател Орце Камчев, кој ни излезе во пресрет да го продолжиме договорот за играчите да имаат најдобри услови за терапии, за, не дај Боже, повреди и за враќање во најдобар можен ред своето тело да го вратат со нивните апаратури. Тие деца се нешто што треба да настават да играат, да им помогнеме колку што може, да бидеме пример за нив и секое едно дете, дали во болницава, дали на било кое друго место, кој ќе биде со осмех на лицето, кој ќе можеме да го среќиме, да помогнеме колку можеме, е нешто бесценето, така да пресреќен сум и за таа можност што ми дозволи докторот и болницата да ги посетиме децата и да им ја вратиме насмевката на лицето.